Što se različno mislim po ovo prašanje, zar je to što za VMRO-DPM neke vide političko samoubistvo ako ne postavi novi kriterijumi, novi principi, novi projekti, pa i novi ljudje kako ovo tehnička ta vlada. Ako VMRO-DPM u svojata programa i u kampanjata ne izleze sa nova paradigma politička, со нов начин на размислување, со нов проекти, па и решенија во енергетскиот сектор, со Бугарија решенија да се предлагаат. Сите проблеми што ги имаме во моментов, тогаш ВМРО-ДПМ ќе загуби пред гласачите. Јас зборам за политичка партиска прагма. Што е чарот за нив? Ако тие останат да се занимаваат со споредни работи, верувате ми, тоа ќе биде огромна штета за ВМРО-ДПМ и затоа сум убеден дека тие ќе направат исчекор и ќе се обидат да ја надминат оваа ситуација, затоа што нешто во моментот ВМРО-ДПМ води премногу на анкетите. На ДПМ дури не му ни одговара конфликт сега со Ковачевски. Вие како велат, со мртов германец треба да се закачате. Луѓето сакаат да видат што се решенијата за понатаму. Јас сакам да видам што се решенијата за понатаму. Све е тоа убаво дека СДСМ не чини, меѓутоа сакаме да видиме кои се решенијата утре. Дали Чебрен Галиште, дали ќе има меѓу Охридско и Преспанско езеро некаков проект енергетски да видиме. Слушам некои разговори сега од луѓе упатени во таа проблематика со фотоволтаиците, која е стратегијата, дали ќе се продолжи во тој правец. Значи, повторно ќе речам, ВМРО мора да излезе со нова концепција за политиката и за државата. Ако не излезе со тоа, тоа што ќе биде според мене катастрофално. Ја сакам да верувам во твојот оптимизам. Мораме да веруваме. Или во сугестиите што ги адресираш, да речем условно на па нека биде сугестија, нека слушнат дека ние сакаме да слушнеме што ќе се прави во иднината. Кај гледаш дека ВМРО ќе понуди платформа за решавањето на спорот со грците, со бугарите? Каде? Мора да... Ама остави сега мора. Каде ја гледаш? Па се, ако генерализираме трите чекори кои што ги кажа Мицковски како предуслов за да се влезе во сериозни разговори за уставните измени, значи тоа, ако се сеќавам добро, беше финансиска конструкција и инекција од Брисел за проекти на локален развој во Македонија, спроведување на неколку пресуди на судот кој ги права во Страсбург, што се за имплементација, на Бугарска дала мора да ги имплементира. И третата работа, ако не се лажам, беше гаранција од одредени меѓународни институции дека нема да биде загрозен македонскиот идентитет. Тоа е рамка врз основа на која што ВМРО-ДПМ може да влезе утре во разговори со било кого, па и со владата во Софија, Денков или кој ќе биде утре со Борисов, лидерите на политичките партии. Да, нема да биде лесно, ми тоа мора да се разговара. Проблемот е што ние досега не разговаравме. Убаво забележавте преска вие. Доколку во мај, не минато, 2022 година, не беше свртена сама кон себе и Ковачевски, СДСМ и да бидам тука искрен, ДУИ беше поотворена за сугестии од опозицијата. Јас во оваа емисија го кажав, тој пример не кажав кој, дека е Павле Трајанов, човекот кој што во собранието влегол и рекол, луѓе, ова не поминува, дајте да ги прифатиме заклучоците малку поразлично и заклучоците кои што ги предложили индиректно и ВМРО-ДПМ за да одиме напред. Тогаш Ковачевски бил тој кој што не сакал, а Ахмети, Груби и Османи биле тие кои што рекле дали може да се смее нешто во тој документ што го потпиша Македонија. Добро, но и Ковачевски вчера во ова студио рече дека ВМРО-ДПМ не му дале согласност на Кирил Петков дека ќе ги изгласаат уставните измени, практично дека веќе кажале дека ќе го потврдат тоа. Ковачевски, искрен да видам, ништо не му верувам, вака да видам искрен, но ова го кажува човек што бил на средбата, Павле Трајанов, го кажа на радио лидер. Да предпоставам дека антипод на тоа дека му веруваш на Мицковски. Дај да бидеме чесни. Формираме јавно мислење, Горане. Кажи ми која е позицијата. Што велите вие? Освен тоа што јас го гледам у јавноста, а тоа е дека се клацкаат. Ако можеше да прогледаат Орбан да излезе, зашто не би можело Петков или друг да излезе од самитот и ние да... Тоа е преговарачката позиција со Бугарија. Тоа значи подценување на сложеността на процесот и уште поише на сложеността на механизмите во Брисел. За вас е подценување да се очекува дека официјална Софија ќе имплементира неколку пресуди на судот што ги права, тоа е подценување таа позиција, не разбирам. Тоа е подценување, вие мислите дека не треба Бугарија да го направи тоа? Бугарија ќе го направи тоа. Па зошто не го направи? Само и кога Македонија ќе биде партнер во рамките на Европската унија. Значи кога ќе влезе во Европската унија, а сега не. Ултимативен пристап. Советот на Европа не е дел од Европската унија, овде не се работи добре, за внатрешни процедури. Да. Зошто Бугарија не го направи тоа сега? 11 години е првата пресуда. Затоа што и Атина не го реализира
не ја реализира пресудата на меѓународниот суд за правда. Ја реализира? Не ја реализира. Во меѓународните односи и стандарди, не ваша стереотипите што мислиме Мицковски, Ковачевски, Чомовски. Добро. И, што и важи во меѓународните закони на силата? Не. Е па што? Важат законите на интересите. А ние, ако продолжиме вака, не можеме да им правиме проблеми. Не може да им правиме проблеми. Треба да се разбере дека промената на власта... Трочуновски, што сакаш да кажеш? Дека треба Македонија да ги прифати сите бугарски позиции, да влезе во ЕУ и тогаш да чекаме Бугарија да имплементира тоа што мора да го имплементира. Не разбирам што треба да се направи. Што треба да се направи? Све да прифатиме, све што бараат. Се. Пази. Има една работа... Без гаранција да ќе влеземе во ЕУ. Па, сега, тоа е преговарачката позиција, дека ти мораш да добиеш гаранција. Сега, како ти мислиш дека тоа и тоа сакаме тоа е дипломатија. Да направам нешто, го сменивме името, го сменивме уставот, влеговме во ЕУ, почнеме преговори, не почнеме преговори. Значи, вие джабе преговарате, джабе давате, секога не ви дава тоа што ви следува. Вето Франција 2019 година. Го направивме при испанскиот договор. Со сите мани на тоа. И почнеме ли преговори? Не. И станавме ли членка на НАТО? Не. Дали почнеме преговори со ЕУ? Станавме ли членка на НАТО? Членка на НАТО станаме, мораме да станеме. Е, па како може сега тама да станеме, мораме, а овде не можеме да станеме. Тоа мораме да станеме заради туѓи интереси, да речем, кои што има своја слика за регионот. А за Европска унија зошто не почнеме преговори? Не да станеме членка, да почнеме преговори. Зошто не почнеме преговори? Па вие кога седнувате да преговарате, велите луѓе, тешко е овој компромис, ова е страшно тешка работа, дајте, помогнете ни. Кога ќе направиме компромис, дајте ни нешто за возврат и не ви дава да почнете преговори. Вето Франција, вето Бугарија. И вие после тоа сакате, велите, се да прифатиме без никаква гаранција. Е па сако, сакате, добро, ваше право си, тоа, за мене тоа не прифатливо. Преска малце упротив само критика. Ние формираме јавно мислење со дразнење на јавност. Не е дразнење, ова е едноставна анализа. На памфлетските пристапи. Сега ли треба да даеме се? Ама ние цело време даваме сега, не е сега. Чекай. Како сега се? Ние цело време даваме се. Која е време Македонија да биде членка на НАТО? Чекай. Воопшто да не биде подготвена на големи компромиси. Се реализира нешто од нашите барања кон Грција? Не. Формиравме ли некаква стабилност, безбедност врз основа на НАТО стандардите? И уште едно сакам да ти кажам. Мицковски бара фондови. Еве, стигаат фондовите. Кои фондови стигаат? Па еве, сега стигнува помош, пакет од 6 милиона, од 6 милиарда. 6 милиарди, знаете ли на колку држави е тоа? Знаете за колку год, како не е важно? 500 милиона да бидат е еден пат. 500 милиона. И бугарите така вика. Но Борисов, за разлика од нашите, беше паметен. Па зема 17 милиарди. Па направи 600 километри пат со европските фондови. Ти сакаш да останеш на рамништето на Баруштина, во која Никола Груевски не заглави со неговите протенти и со Охридскиот пат, груби. Како се ова? Сега манипулираш, сега чом немој, кој не заглави? Готов до 2017 година 50% беше пат од напред. Далеко да го брана Груевски. До 2017 беше, до 2022 беше да биде готов. Вие кажете кога? Не е точно дека до 2022. Немој да манипулираш. Шумовски, Бочварски со 4 одложувања, рече дека до 2020 декември ќе биде готов патот. Тоа е исто вина на оваа власт. Ама ти велиш сега ВМРО допреме не го заглавил. Не, ВМРО 50% го направи. Ама шо направихме 50%, кој тој пат не е... Значи 7 години оваа влада не мрдна еден метар. Ама тоа се согласува. Ама не го кажуваш, велиш. Еве, јас сега ти зборам дека и прашањето на Бекстел и Јенка и на така речениот грубиистички автопат, воопшто Чомовски, неспоредливо е. Имате автопат Штип Миладиновци, имате автопат Демир Капија. Кој автопат го направи СДСМ? Еден километар, кажете ми. Согласуваме, не треба да ми кажете. Ама нема, вие се потенцирате на друго нешто кое што нема никаква врска. Добро, го споменавте Груевски. Дали сметате дека тој може би некако ќе действува тука во држава сега и предизборно, за време на изборите и понатаму преку партијата на Даниела Арсовска? Па требаше вчера да го прашате на интервјуто најдиректно Ковачевски, затоа што Ковачевски е тој кој што сака да го врати Груевски се. Ковачевски и груби се луѓето кои што сакаат да го вратат груби. Ова го зборуваме минатата емисија со Чомовски заедно, не ми верувавте тогаш Чомовски, излезе дека е апсолутно точна таа работа, дека во Врховниот суд реагирале Ковачевски и груби за да го вратат Груевски назад.
Значи, искам да бидам неверувам, и сепак Груевски е преискусен и мислам дека нема да си дозволи да влезе во особено со една структура која што, знаете како, да си купите политичка партија сега, да немате структура никаква и само да ја преземете без никакви процедури е малку мизерно. Мислам дека Груевски нема да си го дозволи тоа, особено знаејќи дека Данаил Асовска, како да ви кажам, нема 0,1% од подршка од граѓаните, а не е некаква сериозна политичка сила. Добро, но Груевски има висока подршка на анкетите кои што излегуваат. Па не знам, еве, може би треба да го прашате него директно, са јас ме прашувате за ВМРО, за Мицковски, за Груевски, јас кажам овде лични ставови. Ми се чини дека Груевски е преискусен, особено што јасно е дека Данаил Асовска е во коалиција со СДСМ, не формална засега, мислам дека веројатно ќе се формализира. И Груевски сигурно нема да сака да оди со поразенито, длабоко поразен во целата оваа ситуација. Ама мислам дека му делиш комплименти. На кого? На Груевски, која велиш преискусен. Па сако, премиер, 25 години чекай, е на високи държави позиции. Премиер кој избегал од државата, која заглави државата со три клучни проекти и ја отстрани од Европ интеграцијските процеси, со антиквизацијата. Ти се викаш дека е искусен премиер. А што има врска тоа со има многу важно тоа што го збориш ти сега. Има многу важно ова. Замисли, тоа што избега, замисли, тоа што има врска со искуство. Замисли 700 милиони колку што се вложени во овие споменици да беа вложени пред 5 години во Чебрен. Ако бил толку искусен, а иначе важи за... Чонски, пак се дефокусираш. Не, сакаш не, да кажеш 700 милиони. Прво, таа бројка никој никогаш не ја потврдил, ова бројка што кажувате вие. Ова што кажувате, оваа бројка 700 милиони евра за Скопје 2014 година. Значи, таму има 15 згради, ако сакате да влегуваме во таа математика, и ќе видите дека тие згради се чинат и заштедуваат пари на државата. Значи, тука сте грешка. Дека има глупости направено со спомениците, тоа сум го зборил јас прв и во Македонија, и во Грција сум го зборил во интервју и секаде. И дека има многу грешки, меѓутоа немојте за фактите сега. 15 згради се направени во центарот на Скопје кои што се сместени државни институции, не платјат кирија институциите. Значи, не е така. Автопатот до 2017 година 50% направен. Од тогаш до сега 2%. Са Груевски бил искусен, па искусен 25 години беше министер. Може би Груевски ке сака си ги доврши проектите преку партијата. Не, ја за разлика од него, за политичари кои ја немаат храброст да се соочат. Ама храброст е друга работа. Јавност, не сакам да разговарам. Едноставно, мислам дека политичари од негов тип се дел од страшниот пат на македонската транзиција. И тука, без оглед кој што мисли дека у негово време, првите две години било тоа златното време на македонската економија, дека без неговата идеја што е точно за слободните царински зони, за привлекување на странските инвеститори во нив и така натаму, но како и да е тоа, скапо ја плакеме. Ние не сакаме да признаеме дека од државниот буџет преку субвенционирање на придонеси, на неплатено земиште, на акцизи и така натаму, се одлеваат сигурно 300 милиони. Така што тоа е едната страна на медалот на тоа време. И се надевам дека Мицковски нема да ја следи таа логика. Што може да очекуваме еве доколку ВМРО-ДПМН и Левица заедно има 61 пратеник на изборите, дали ова ќе значи дека повторно одржување на избори парламентарни? Што мислите дали? Мислам дека ова е многу мала веројатност за оваква коалиција после изборите. Во секој случај ќе биде некаква варијанта на бугарско сценарио. Меѓутоа, мислам дека нема да е таква ситуација да ВМРО-ДПМН коалицира со Левица. Според тоа што гледам на социјалните мрежи и изјавите меѓу представници на политичките партии, мислам дека тоа е една неспоива комбинација, но се разбира во политиката никога не споива комбинација, велите дека не доаѓа во предвид Левица да коалицира со ВМРО-ДПМН пост избор? Па повеќе обратно. Повеќе обратно, ВМРО-ДПМН, иако многу ги обвинуваат дека нели застранила тој европски пат или НАТО патот да речеме, никогаш не го довела тоа во прашање. Кај Левица имате сериозен проблем со НАТО, со Европската унија
тие нели велат дека се за, меѓутоа знаете како одење на гробот на Енвер Ходжа на пример, тоа ја што го видов вака во јавноста е нешто што е неспоиво со позициите на ВМРО-ДПМНЕ и ќе биде многу интересно. Иако велам, никогаш не треба да се исклучи ништо во политиката. Мицкоски вели дека не ги исклучува, не ги затвара вратите, да речеме. Тоа е негов став, нели? И за мене, меѓутоа за мене неприродно да одат ВМРО-ДПМНЕ и Левица на крај на левичарска партија, на крај на или да речеме централно десничарска партија да одат заедно во влада, не е особено не долгорочно одржливо. Можеби може да биде некаква варијанта за привремено решение политичко, меѓутоа едноставно познавајќи ги позициите и на Апасиев и на Мицкоски, тоа не може да обстане полого од 6 месеци. Добро, но што ако ВМРО-ДПМНЕ пак го премине прагот на 54 пратеници, дали никој нема да може после тоа да им го одземе коалицијскиот капацитет? Веќе се зборува за некаков нон пепер кој што бе за сега е демантиран, партиите од Албанскиот политички блок, дека облигација во следниот мандат би им било внесување на бугарите во уставот. Дали на овој начин ќе можат да коалицираат со ВМРО-ДПМНЕ ако постои вакво нешто, Чумовски? Ако не е облигација внесување на бугарите во македонскиот устав, без оглед зашто понекош Горан има право која се жешти за некаков реципроцитет, на Македонија лошо и се пишува. Лоши се пишува затоа што тешко дека ќе може и Мицкоски да се справи со ерозијата на криминалот и мафијашкото владење. Без мониторинг, па и своеден патернализам на Брисел и на европските институции, европските партнери, нема оправање на оваа држава. Вие погледајте што све не донесува европјаните сега со судскиот совет, нешто се помрднува, па ти не можеш со булдожер да ги сринеш, а камоли да ја промениш нивната матрица. Која е таа дрскост да идеш на Врховниот суд, на пресветелката да ја кажеш или донеси го ова, или ќе те неаме. И тоа што е најважно, да ја услови кажам, да ја судат на изините. Албанците против албанците. Тоа е новиот трик сега што произлегува од мала речица. Па тоа е нонсенс, бе. Тоа се како да му кажеш на председателот на Врховниот суд на Америка, нели сега условно кажам, него суди Трамп, иако Трамп ќе дојде повторно на власт. Нашите политичари, затоа зборувам дека се доека нема мониторинг интензивен, ние можеме да се лутиме на холандскиот амбасадор, може да се лутиме и на Агелер понекогаш, која е многу подиректна и така натаму. Не можеме да пренабрегнеме дека тоа се сериозни партнери во институционална и во финансиска смисла на Македонија. И да викаме, вие дајте пари, ние ќе си ги трошиме и не правиме ништо. Кај го има тоа? Да, и ти имат прак на толеранција. Кај го има тоа? Па не согласувам дека имат, немаат. И амбасадорот Гир, Европската унија, и Агелер постојано велат давме огромен буџет за македонските невладини организации, за правосудни институции, за владата, нема ништо од тоа. И повторно, откако се дадени тие изјави, повторно се даваат пари, ние не знаеме каде одат пари. Ама Џафери ќе каже што има холандскиот амбасадор да зборува за судскиот совет и да го критикува. Видете, во нормална држава, може би таа изјава е нормална. Меѓутоа, во држава како Македонија, која што зависи од европските фондови, значително од американската помош, техничка преце, експертска и така натаму, тоа е, рековме, дека е лоша изјава да не употребам положот збор. Меѓутоа, овде е проблемот со странците. Ти знаат каде ги даваат парите и повторно продолжуваат да го прават истото. Зарем се реши проблемот во судскиот совет што Холандија се премисли и повторно ги врати парите што претходно ги прекина? Не се реши проблемот. Нема се уште одлука за тоа, но беше најавено. И беше најавено дека ќе се вратат парите. Таа демагошка изјава на Џафери произлегува за тоа дека тој и уште не е свесен дека може да биде и технички премиер, па и премиер. Во Холандија е протеже на Македонија во Меѓународниот монетарен фонд. Без Меѓународниот монетарен фонд и финансиските кредитни линии кои ги добиваме за финансиска стабилност, за стабилност на монетарната политика, сме никој ништо. Еве сега
дозволи. Тоа исто влијание се одвива и во Светската банка. Тоа значи дека премиер како Џафери, тоа мора да го знае. И дека тука нема додворување до мала речици и до Ахмети. Има обврски кон меѓународната заедница, затоа што и техничката влада ја представува Македонија во меѓународните односи. Особено што Холандија минува низ една сериозна внатрешна политичка криза сега за европски рамки, не балкански начин на криза, каде што можно е теоретски секако нели формирање на влада, каде што екстремната десница ќе има сериозен капацитет да решава политички процеси, да, и вие давате така изјава, каде што се жалат дека немаат пари, а тука се даваат. Да, не дај Боже некој во Холандија да го покрене ова прашање дека некоја таму мала Македонија се лути или ја кара Холандија. Е сега како гледате на пораката на американскиот помошник државен секретар Джеймс О'Брајан која што ја даде пред неколку денови дека граѓаните ќе треба да одлучат меѓу визијата што ја знаат и нешто што се дава само како ветување, дали тоа е порака за ВМРО ДПМН, како вие го сваќате, Момировски? Си ги повлекувам критиките на твоја адреса во однос на ветувањето и ВМРО. Ме направи бранител на Груевски, што дефинитивно не сум, напротив критичар сум, но не е битно тоа. О'Брајан кажа нешто што сите ние го знаеме. Граѓаните се што решаваат. Упатен е дефинитивно кон ВМРО ДПМН, но јас за разлика од многу други луѓе кои што ова го гледаат како обид на Вашингтон или американската амбасада во Скопје да им помогне на СДСМ и на ДУЈА, мислам обратно, дека со овие изјави американската амбасада во Скопје помага на опозицијата на ВМРО ДПМН. Гледам што се случува меѓу обичните луѓе. Имаше една анкета лани објави ми чини претставот од Пендаровски некаде ја зборуваше, каде што падот на довербата, на поддршката за САД како најголем пријател во Македонија, мислам дека Брима Галов беше, или Ири, не се сетјам точно, беше за 40% падната за една година, од 16 на 10%. Тоа значи дека огромен дел од македонските граѓани, како што се разочарени од Европската унија, се разочарени и од САД. И кога вие се сочувате со разочарност меѓу граѓаните, како зборам странска амбасада, поддржувате некоја политичка опција, во случајов јасно е дека се обидуваат да ги поддржат СДСМ и ДУИ, вие правите услуга на ВМРО ДПМН. Огромен дел од тие луѓе кои што разочарени од САД за инат ќе гласат за ВМРО ДПМН. И затоа малку дури да речам ми е наивно тоа што го зборуваат постојано и О'Брајан, и Ескобар претходно, и амбасадорката Агелер, се гледа од авион дека сакаат да им помогнат на СДСМ и ДУИ, но за нивна жалост во случајов прават контраефект. Дали сакаат да им помогнат на СДСМ и ДУИ, или пак сакаат визија да видат? Дека му помагаат на Мицковски. Дефинитивно, тоа го зборам јас. И не само заради овој пристап, туку и заради тоа што му отвараат простор во почетокот на мандатот да се зафати со клучното прашање. А тоа е европскиот пат, уставните амандмани и македонската европерспектива. На тој начин ќе може тврдокорните бранители на националните права, на интегритетот и така натаму Македонија да ги релаксира од аспект на тоа кај одиме ние. Ако немаат одговор каде одиме ние, тогаш џабени се овие калкулации што ги правиме, дали ДУИ со Мицковски, дали победниците со победници и така натаму. Овие се пресвртни избори. И тоа секогаш вака новинаството историска, ма пресвртни се. Еве, Ковачевски, извинете, ке рече, ова се избори меѓу истокот и западот. Правилно е така. Ковачевски му е дозволено се, он е премиер и може. Иако мислам дека таа теза дека македонското ткиво е поделено меѓу истокот и западот не држи. Бидејќи македонското избирачко тело и македонската јавност не е интровертна да види што прави Путин во Украина. Македонската економска заедница не е интровертна да види дека 70% од економската размена е со Европската унија. Повеќе. Со Европската унија. Са не зборам и за Србија и за Грција и така натаму. Косово. И во целата таа состојба, кажете ми, што ние добивме од поддршката со на Москва? Ја заплетка состојбата со македонската православна црква.
ја ги заплеткаа односите во однос на стопирање или се повеќе запирање на стратешките поврзување со гасоводот преку Бугарија и Грција. И на крајот на кришната, во овој момент, таа славијанска линија на овој дел од Балканскиот полуостров е прекината. Нема сила во Македонија што може да ја внесе новата алка и да ја внесе Русија, да речем, условно во внатрешните односи. Но, не сум манијакален тип и да мислам дека сега Русија се меша и ќе ја дестабилизира безбедност. Па груби вели дека за повеќето лоши работи што не се случиле, Русија е виновна за... Да ви кажем искрено, за мене, груби не е некако фактор на мислител, затоа што таквата демагогија лесна на додворување ала Џафери кон Ахмети, ала Грујев кон американците, не соодветствува на реалните политички консталации. Зашто тоа ми го вели Груј, вице-премиер? Па зар не ја следеше изјавата на шефот на НАТО, Столтенберг, кој јавно каже после посетата дека на Македонија не и се заканува опасност од Русија. Нема безбедностна опасност од Русија. Тоа е двојна стабилизација на Македонија. Но сега тоа е друго прашање. Да не зборуваме тоа дека Груби јавно призна во на таа конференција пред неколку дена во Скопје дека руска компанија влегла во македонскиот, односно во американско-турскиот проект Бехтеленка, преку една компанија од Хрватска, нели, таа работа, луѓето ја знаат, ми се заборавила, и тоа преку компанија, државна компанија, македонски патишта, како се нарек, Македонија пат, не знам како се вика, каде што директор е кадар на ДУИ. Имате директор на агенција за разузнавање Род Муслију под Пендаровски, кој што е близок на ДУИ СДСМ, имате агенција национална безбедност, која назначува владата. Сите тие структури кои што се под команда на груби на некој начин или има влијание на нив, не спречиле влезна руска компанија во Македонија. И подоцна, тоа беше за куќата која што прави ревизија на проектот, подоцна ние моравме да избереме, кога беше исфрлена таа компанија руска, фирма која што произведува гати, да прави ревизија на проектот Бехтеленка. Груби сам призна дека во негов мандат овде кога влегувале руски компании. Што понатаму да зборуваме? И во истиот говор ја обвинувате Русија. Па вие сте тој кој што работи со Русија, да не зборам и други примери кај што има соработка помеѓу руски нафтени тајкуни преку Софија, како се увезувало тука нафта и други нафтени деривати. Повторно, оваа влада е таа кој што соработува со Русија или со руски луѓе блиски на Кремљ. Луѓето во Загреб, компанијата се, луѓе кои што се знаат дека се под конекција на Кремљ, а повторно влезе овде. Јас во една емисија и сега мислам и други овде сум кажал. Рударските ресурси во Македонија ги менаджираат и се во собственост на бугарско-руски тајкони. Но никако да продре канадско американска ли е компанија за експлоатација на Иловица. Добро, сега е канадско-тетовска. Ти канадско-тетовска. И сега, да, имаш право. Така што, ние не можеме да се занимаваме, и ако тоа биде на тацната на понудата, граѓаните ќе се доведат у заблуда. Да, ма се прави поделба на граѓаните, како беше предавници и другите, и после тоа сега происток, прозапад. Тоа беше во однос... Проевропски и проруски. Зошто се прави таква поделба на граѓаните постојано? Сите што немаат свој наратив, резултати, некакви успеси, сите вадат некаков наратив каде што е не е реален. Ние имаме проблем. Компанијата што ја спомнува се индиректно преку канадската корпорација за Иловица, например, е компанијата која што не знам дали ги зема тие 47 милиони евра за фабриката за електрични возила во Тетово, Еколог е компанијата. Значи, беше најавено дека во декември ќе излезе првото возило, владата молчи. И се ние на таква компанија да ѝ дадеме да прави нешто кој што може да загади цела Југоисточна Македонија, извинете, ама несериозна е работата. Владата ветила 47 милиони евра ќе им дадат на Еколог компанијата за електрични возила, нема дупка
ископано тамо. Дупката се уште стои првата, така што се слика потрошени 35.000 евра за промоција, за банери, за глупост. Знаете како? Ние имаме тотален распад на системот, овде зборуваме некои сериозни теми. Во владата денеска нема грејење, во зградата ни денеска не работат телефонските централи, не може да се поврзат на локали, не работи системот за идентификација на опасност од пожари. Во време кога пола влада се со вклучени радиатори на мрежата која што е стара, не знам колку години, кој што може да направи пожар, никој да не види дека има пожар, пошто не работи системот за идентификација на пожари. Значи, ние не зборуваме овде само за ерозија на морални вредности, на политички критериуми, на стандарди. Ние зборуваме за тотален распад на системот. Во символот на таа држава, на Илинденска, број 2, ние не ни работат основните системи за комуникација и за преживување. И наистина, не знам, за среќа, дојдовме, предпоставам, до крајот на емисијава, да. Па ќе се смириме малку, инаку... Уште две минути само би го прашала Чумовски, еве, видовме во изминативе технички влади, дека тие всушност не траат само 100 дена, туку траат нешто повеќе. Очекувате ли дека ова нема да трае 3 месеци, туку ќе биде нешто повеќе, Џафери, премиер технички на државата? Тоа е релевантно веш. Што е тоа важно, дали ќе трае 5 месеци? Ништо битно нема да се случи. Што побрзо се избере влада, каква е идеја, условно кажам се, каква е идеја со демократски капацитети и коалиции, за Македонија ќе биде подобро. Ќе имаме адут на една нова политичка технологија да почнат да се решаваат некои проблеми. И да се соочиме со важните работи, а тоа е растечкиот криминал под земјето кој раководи со државата и така натаму. Ние велиме шокини Европска Унија. Ја сега се прашувам да има експерти, како што сме имали ни американски експерти уште 92-а, белгиски експерти, германски експерти. У ова време кога беше направен упадот у МНФ, што ќе се случише? Тоа е институција која врши меѓународно и интернационално конектирање со многу сериозни безбедносни, технолошки умешности и така натаму. Знаете што ќе се случише? Ќе упаднеа специјалците и од незири немаше да видиме ни трага, ни глас. Ние имаме веќе еден месец, два месеца, колку има? Еден месец. До сега, во секоја држава на Запад, тоа ќе беше процесуирано дело. Процесуирано дело. Не може да заврши со промена на директорскиот дел. Независно дали е тоа тепачката во предворијето, во ходникот и така натаму. Линиите се пробиени. Јас се чудам како МВР не поднесува обвинителен предлог или не прави досие за фирмата која го обезбедува МНФ. Обвинителството ги спроведува истрага. Ама не е важно. Да, ќе видиме што ќе се одвива во врска со таа истрага. Конечно се согласивме дека мораше да има расчистување на предметот веднаш, особено заради тоа што таму се работи за луѓе кои што се дел од владеачка партија. Членовите ДУИ се, нели, се оградува во таа ситуација, сите членови таму се на ДУИ. И гледаме на слики со Али Ахмети. Компанијата за обезбедување е близка на луѓе околу Ахмети. Значи, Само да ви кажам, имам впечаток, јас се видувам да се сочувам тоа. Од така реченото албанофобство во однос, во политичката димензија, дека се јави Мирчевски, ке ти свали од емисијава. Дека за се е виновно ДУИ. Ние не зборуваме за сумнителни трансакции во Струмица. Како не зборувам, јас зборувам. Ама тамо нема интервентност некоја посебна. Има. Постоја ли да? Има марихуана, исчезнати 2 тони во Струмица. А не, интервенција дали има. Обвинителката, ПВ, треба да интервенира сега одел организиран криминал, каде што е човек на ДУИ, Ислам Абази, завршуваме. И сега изгледа има некаков договор таму и фабриката каде што исчезнале 2 тони марихуана вредна може би 18 милиони евра, сите се среќни, сите се весели, запират со... Но ја не запирам, да ви ведам. Почитувани колеги, ви благодарам што бевте гости во денешната самовистина. Почитувани и вам, ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на Канал 5.